Откако беше доведена во прашање неговата егзистенција, Lynk & Co агресивно започна да ја шири својата понуда и го подготви за лансирање третиот свој модел во Европа. Означен како 08, тој сигурно ќе им се допадне на купувачите, бидејќи станува збор за маратонски плагин кој на струја може да помине дури 200 километри. Пазарниот потенцијал на овој кросовер го истакнува и способноста батериите за 33 минути да му се наполнат до 80% од капацитетот. Долг е 4,8 метри и ја дели техничката основа со Volvo XC40, која вклучува 1,5 литарски бензинец и два електромотора со вкупна моќност од дури 593 коњски сили. Лани во Кина од него се продадени 80.000 примероци, а во Европа ќе може да се купи за 53.000 евра. Очигледно, Гили ги менува правилата на игра, подготвувајќи терен за поголеми пазарни успеси во годините што следат.